Министерството за внатрешни работи во текот на вчерашниот ден продолжи со засилените акциски контроли во областта на сообраќајот. Само на територијата на град Скопје изречени се вкупно 228 мерки, меѓу кои за возење без возачка дозвола 25 санкции, 11 за технички неисправни и нерегистрирани возила, 17 мерки за користење мобилен телефон. Изречени се 13 мерки за возење под дејство на алкохол, 21 санкција за непочитување на брзината на движење и 51 мерка за непрописно паркирани возила. Засилените акциски контроли продолжуваат и во наредните денови. Апелираме до граѓаните да ги почитуваат максимално пропишаните сообраќајни правила и прописи за да имаме подобра и посигурна безбедност во сообраќајот.